Почитувани, во реден конгрес мобилизирање на партиската структура. Сојузништво со граѓаните, застапување и искрена борба за нивните интереси. Единствено тоа, ВМРО-ДПМНЕ ќе го врати на победничката патека. Политиката мора да се води и практикува со доблест и кредибилитет. Политиката мора да добие достоинство. Битола и Македонија, вие, почитувани граѓани, тоа го заслужувате. ВМРО-ДПМНЕ мора да излезе од фазата на губитник и партија која нема фокус, а сега најново и партија која бојкотира избори. Денеска сум овде во моје лично име, како долгогодишен член на ВМРО-ДПМНЕ и актуелен советник во Обштина Битола, но и во името на голем број членови и поддржувачи на мојата партија. Најмногу загрижува фактот што ВМРО-ДПМНЕ со сегашниот претседател Мицкоски не може и нема капацитет да биде алтернатива за надминување на очајната и безизлезна состојба во државата. Секој одминат ден без вонреден конгрес, почитувани, ја ослабува партијата, а слабо и дефокусирано ВМРО-ДПМНЕ е само на штета на Македонија –